Македонските легенди по пречекот на аеродромот Александар Велики се сместија во панорамски двокатен автобус кој специјално е брендиран за нив. На вториот кат од автобусот Предраг Самарџиски го цитираше Владо Илиевски со веќе славната фраза: „Леле, луѓе, што направивме?“ За Самарџиски ова е момент кој ќе го памети цел живот. Леле, леле, луѓе, што направивте? Стварно, свака част. Очекувате вакво нешто, однос на дочекот и како се ќе биде организиран? Очекувавме нешто, замислувавме, ама ова ќе биде за уште повише него што секој од нас замислуваше. Антич од автобусот ги поздрави граѓаните кои, како што кажа, им ја дадоа поддршката до крај. Кога ќе видиш дека цел народ живее еден за друг, живее за успесите на нашиот тим, едноставно е прекрасно чувство. Според Тодор Гечевски, натпреварот со Русија бил најтежок, но сега се горди што стигнале до тука. Колку што знам, прво репрезентацијата ја очекуваат квалификации за Олимписките игри. Така да одиме чекор по чекор. Значи, да видиме прво што може да направиме, да се квалификуваме, мислам дека тоа би било еден огромен успех. Прво да се концентрираме на тоа. Плоштадот Македонија е крајната дестинација на македонските кошаркарски легенди, каде ќе следи едночасовна програма со нивно обраќање, настапи на пејачи од македонската естрада и изведби на навивачките химни и песни, како и презентација на извадоци од најдобрите спортски моменти на репрезентацијата.